Граѓаните на вистина беа препаднати од големината на проблемот. Односно, до толку беше голема кризата што луѓето на вистина имаа желба да ги сослушаат властите и да направат се што ќе им биде препорачано, само за да ги избегнат најтешките последици. Вака граѓаните реагираат на мерките кои ги носат здравствените власти во Шпанија, која пикот на заразата го достигна на почетокот од месец април, и од тогаш па до денес бројот на ново заразени драстично опаѓа, а веќе три дена немаат починати лица. Емил Кириас, кој живее во Шпанија, вели дека тамошните власти уште за време на пикот донеле излезна стратегија во период од 2 месеци, со што им било возможно на граѓаните да може да научат како да се прилагодат кон мерките постепено и да ги прифатат истите. Казните се големи, казните се огромни, не само што беше недозволено да се излегува надвор без потреба, при што веднаш беше давана казна од 600 евра, доколку полицијата или безбедносните сили приметеа дека ги злоупотребувате граѓанските слободи да излезете по собствено наоѓање до аптека или до самопослуга. Туку не беше дозволено никакво групирање во станови. Полицијата упаѓаше во станови доколку имаше дојава дека има групирање на граѓани. Властите мерките и глобите постојано ги ревидирале на 2 недели, а највисока казна е за групирање пред зграда или собствен двор. Казната изнесува 6.000 евра. Кријес додава дека е до комуникацијата и како тоа ќе биде пренесено до граѓаните. Потенцира дека мерките ги почитуваат и граѓаните, но и јавните функционери. Она што е интересно, Шпанија е многу религиозна земја, како и Македонија. Црквата е многу јака. Јас до ден денешен не видов еден свештеник или кардинал да излези и да им дава на граѓаните насоки во медиумите како треба да се однесуваат или да кажуваат кои треба да бидат мерки преземени за време на здравствената криза. Интересен е и фактот што во некои области во Шпанија на 12 јули ќе одржат избори. И за тоа немало никакви дилеми ниту пак партијски преписки дали истите ќе може да се одржат поради пандемијата, откако еднаш биле одложени. Со донесената одлука било предвидено дека само доколку има влошување на состојбата, може изборите да се одложат. Сличен пример на избори во пандемија реализираше и Франција, но на локалните избори имаше ниска излезност.